почитувани медиуми, почитувани граѓани. Денеска сакам јавно да искажам огромна благодарност до сите граѓани на Македонија кои во текот на вчерашниот ден се вклучија во изборниот процес и учествуваа во промена на сето она што се случува во изминатите години во Македонија. На почетокот на изборна кампања најавивме дека во Македонија по Илинден и по Астном време е за изборно востание. Токму тоа изборно востание се случи во текот на вчерашниот ден. Македонците испратија јасна порака дека веќе не сакаат да живеат во држава каде што нема правда, каде што има неказнива корупција, каде што нема правда подеднаква за сите, немаме квалитетно образование, немаме квалитетно здравство, имаме нефункционални институции и затоа граѓаните решија сето ова да го сменат. Во наредниот период, ние од Движење Знам ќе го посетиме секое населено место, ќе влеземе во секое домаќинство и ќе поразговараме со секој граѓанин. Нашата програма, Проглас за достоинствена Македонија, ќе ја претставиме пред сите луѓе. И она што на некого вчера може му изгледаше невозможно, ќе докажеме дека на 8-ми може да биде уште подобро. Ние од Движење Знам ќе работиме чесно, посветено за подобар живот на сите граѓани и очекуваме уште поголема поддршка на 8-ми мај. Ви благодарам уште еднаш на сите.